Тетовската територијална противпожарна единица има помалку пожарникари од законски предвидениот број. Со оглед на тоа дека покрај Тетово вработените обслужуваат и пет рурални општини, потребно е вработување на нови млади лица. Периодов имаат поголем број интервенции во гаснење пожари, особено на отворен простор, помагаат во сообраќајни несреќи, а за време на траењето на пандемијата се ангажирани во активности за дезинфекција на јавните површини. Отворање на помали противпожарни станици во околните места пак остана само ветување. Само Тетово е околу 100.000 жители, значи ние не можеме само градот, општина Тетово да го обслужуваме, а камоли уште пет други рурални општини. Да речеме, отприлика имаме над 220-230.000 жители што ние ги обслужуваме. Е, сега сметајте на 1500 жители еден пожарникар треба да биде, законски тоа е направено. Не сме ми е тука со законот никаде. Територијалната противпожарна единица има потреба и од нова помодерна опрема. Возилата се стари во просек 30-тина години, а им требаат и неколку помали возила за поефикасни интервенции во населбите со тесни улички, а особено за планинските села. Ние поседуваме камиони што се поволеми, а се знае нашите улици од градот, но и кај што интервенираме на другите рурални општини, улиците са тесни, не можеме да стигнеме бидејќи се работи за големи камиони. Тетово и Тетовско има потреба, преку потреба има за помали возила за шарпалинските села. Најверојатно тетовските пожарникари ќе почекаат за исполнување на нивните потреби. Во време на пандемија биле снабдени само со апарати и средства со кои вршат дезинфекција. Нови вработувања пак се во план, велат од Канцеларијата за комуникација и односи со јавност при Општина Тетово, но според нив истите треба да бидат најпрво предложени на Совет.